Ајде, другарчиња, да видиме сега кој од вас сака од овие картички што ги нацртавте да ни состави кратка приказна. Ајде, еве тука Лана да видиме. Ајде, Ланичка. Одбери си три картички. Така. И уште едно. Ајде да слушнеме сега каква приказна можеш да ни направиш од овие три слики. Било еднаш едно дете. Одело и одело. После сретнало едно дрво и таму седнало и видело црешја и ги скокнало, ги земало, јадело, јадело и после одело дома малку да спие и пак одело да јаде црешја. Добро, супер, браво. Ајде да видиме кој друг. Јас. Ајде, ајде, нека биде Јаков, може? Да. Ајде, Јаков, одбери си. Ајде, Јаков, да видиме што има на твоите картички нацртано. Дете, снежко и куќа. Ајде да видиме ти каква приказна можеш да ни составиш од овие три картички. И беше едно дете и тоа си играло на двор и после врнело снег и си играло со снежкото и после му беше ладно и одеше во куќичката да се стопли и малце си поигра и готово. Браво, Јаков, супер. Ајде, дали сака уште некој? Јас! Јас! Ајде, може Емче? Ајде, Емче, да видиме. Ајде. Ајде, од овие три картички да ни составиш една кратка приказна. Беше едно дете. И тоа дете сака да си поигра на сонце. И тоа така си играше, си играше многу, и тоа да беше многу ладно, сака да си оди дома. Тогаш, тоа време беше за спиење, сака да си оди дома. Тоа заста веќе имаше сонце. И И? Тогаш имаше сонце и излезе па да си игра со сонцето. Добро, браво, Емче.